Во сите обштински организации на Црвениот крст започнаа бесплатните курсиви за изучување на прва помош. Црвен крст на национално ниво отпочна кампања со цел ублажување на лошата статистика во делот на жртви при сообраќајни несреќи. Кампањата го носи мотото «Твоето незнаење чини живот». Со тоа што нели целта е да се освежат знаењата кај возачите кои што ги стекнале години наназад во делот на првата помош. Кампањата ќе опфати вкупно 8000 возачи на републичко ниво или 33 општински организации, а курсевите ќе бидат бесплатни, наменети за возачите. Нашите граѓани веќе на 25 и 30 јули ќе можат да го пријават своето присуство во Црвен крст Штип. Кампањата има вкупно време трајање од 3 месеци, односно стартот беше официализиран на 15 јули, додека крајот ќе биде негде на 15 септември.